Во текот на следната година ќе започне изградбата на зидовите кај што треба да се смести. Мислам, сега не знам точно како ќе биде година. Значи крупни работи. Главните набавки ќе се мај, така? Мај, јуни, така. Би требало отприлика така, да. Значи се спрема за предвремени парламентарни избори. Не, апсолутно. Штом набавуваш ова? Не само тоа, него ние 80 милиона даваш 100 милиона на земјоделците, мора да се спрема за избори. Не, во тој период нема друго. Не, значи ја кажав дека не планираме предвремени избори. И не знам зошто би ги планирале во овој период. Значи минатата година добивме подршка. Еве зошто, за да добиеш 80 пратеника. Не, немам таква амбиција. Зошто тогаш амбицијата ми е да ги опозицијата дека еве се спрема. Јас кажав во неколку наврати. Сега се спремаат. Сега кажав Миленко во неколку наврати, значи нашата опозиција беше долго години на власт. И вакви активности без да дојде кампања не прави. Они и у кампања нема во вакви вредности, по 80 милиона, 90 да се набави опрема за здравството или не знам други работи што правиме за земјоделието и така натаму, но невообичаено им е за нив да нема избори, а да си работиш работата. Тоа е невообичаено и смета дека што ова го прави, сака да му се допадне не знам на граѓаните, сега пред избори да ги подизважат. Они тоа веројатно така би направиле. Матрицата е таа кај нив. И затоа они се исплашени дека ние подготвуваме предвремени избори, нон-стоп има атмосфера на предвремени избори. Не знам дали забележуваш, ние и во мај зборувавме за предвремени избори. Не, постојано. И во текот на летото се збореше дека на есен ќе има. Што ќе има позитивна оценка Европска комисија предвремени избори. Не, ќе падне шенгенската да одма предвремени избори. Не, меѓутоа, еве ти си бил во опозиција. Како опозиција си сакал да има што е можно. Цело време бара предвремени јас. Кога бев во опозиција? Ево вие не сака. Не било време. И кога ги направи ти предвремените избори, кога беше 2008, рекоа ете не е време сега. Кога е време за предвремени избори? Секој ден, според мене. Сега не знам, еве ти, ја не сум политичар, ти си. Не, значи, она што го кажуваме, ние сега сме фокусирани и ќе продолжиме тоа да бидеме на исполнување на проектите од нашата програма. Кога ти е време за предвремени избори ако си опозиција? Ако сум опозиција, време е кога ќе Секој ден. Секој ден, апсолутно, да. Сакаш да дојдеш да станеш позиција. Нормално тоа е, во демократија тоа е, да. Ама природен е процесот, така. Сум овде, сакам да... Освен ако состојбата со поддршката од граѓаните не ти е многу лоша. Па тогаш што се чепатиш, што се вика понашки, што фрлаш чифтења, така не викате? Тоа е тоа. Кога сум кај здравството, дозволи ми само уште Добро, мора ова да те прашам за предвремени. Значи не планирам такви работи. Нема предвремени избори? Не. 2010? Не планирам предвремени избори. Нека бидат мирни, нека не се плашат. Нека се трае. Да. Планираме да се фокусираме да ги исполнуваме нашите ветувања. Ова со апаратите е ветување. Сме го ветиле. Така, нема бегање. Нема бегање. Има некоја страна таму. Нема, ветивме уште една работа. Сега и на таа сме фокусирани, таа малку покасно ќе дојде, но веќе работиме, подготовката работиме. Тоа е реконструкција на болниците и клиниките. Значи градежни зафати. Градежни зафати, да. Значи во очена состојба се, тоа и сам го кажете во твојот воведен дел. Земаме два посебни кредита. Прво отидовме да земеме еден кредит и тој не беше во ветувањата од 45 милиони евра и 5 треба државата да дое, 50 да биде за реконструкција. Тоа ветивме. Во програма ветивме 50 милиони евра за реконструкција на болниците. Ама откако добивме согласност дека ќе ни го одобрат тој кредит и откако направивме математика колку ќе бидат офатени здравствени институции, видовме дека не е доволно. И одлучивме да земеме речиси уште толку за да офатиме поголем број на јавни здравствени установи. Значи тоа не е само државна болница овде. Така? Не само државна болница. Тоа е и некој во Берово, и во Пехчево, и Крива Паланка, и Дебарце. Така, ќе има и од внатрешноста болници. Значи не е само овде. И овде во Скопје и од внатрешноста. Ќе се офатат. Нормално ангажиравме стручни лица кои што отидоа на терен, ги гледа проблемите, запиша, се сними ситуацијата, потоа се направи проектна програма, па проекти сега се прават. Мислам дека се при крај проектите и некаде февруари ми се чини треба да излезе тендер за градба. Откако ќе ги добијат фирмите што ќе го прават тоа, тие некаде се надевам мај, јуни, од прилика збора. Никогаш точно човек не може да ги предвиди работите, некогаш се случува ќе падне тендер и така натаму. Но планираме негде мај, јуни, јули најдосна да почне реконструкција, прва фаза од тој првиот кредит, бидејќи вториот го побаравме покасно и покасно ќе почне. Тој најверојатно
подлабоко во 2010 година ќе биде, но и едниот и другиот народот нема да забележи што е првиот кредит, што е вториот, затоа што и двата се практично за реконструкција на болници, клиники, јавни здравствени установи. Тоа е еден сериозен зафат и кога ќе ги соберете двата, излегуваат речиси 200 милиони евра инвестиција во здравството за нешто што 20 години не се пипнало. Со чест не исклучоци, велам, некој амбициозен директор или некој директор ептем близок до владеачка партија, па таа будала нешто. И така, нешто некои долгови лични имале и така. Со тие исклучоци во поголемиот дел ништо не е пипнато. По мене, најголемиот проблем кај нас во здравството е системскиот проблем и менталниот проблем. Кај делот луѓето што работат таму, не кај сите, има навистина кои што совесно си вршат работата и професионално во однос на однесувањето кон пациентот. Не во однос на лекарскиот занае, тоа не е моја работа да го оценувам. Тука направивме промени во делот на тоа што воведовме DRG методологија, тоа значи плаќање на услугите по учинок. Значи, Фондот за здравство на болниците им плаќа по учинок. Колку ќе се работат, толку добиваат. Тоа е прва фаза во нивно анимирање, посоодветно да се однесуваат кон пациентите. Втората фаза што сега планираме да ја направиме и се прави софтверот, е плаќање по учинок на лекарот и неговиот тим. Тој што направил. Сега има еден лекар, кај него чекаат пред врата 30 души, се вајли у 9 сат, другиот чита весници, си брка некој приватен бизнис, еден-два пациенти ќе му дојдат и тоа ќе си ги одбере некои бизнисмени да се нешто така што може нешто да договори со нив, И двајцата взимаат иста плата. И тоа не е коректно. Сега одиме на тоа да има да има според учинокот на лекарот, но тука ќе влезат и веројатно и други што се во неговиот тим, да има разлика во платите, така што некои ќе одат 10, 20, можеби 30% пониско, на сметка на тоа тие што вложиле труд, што работеле, што пациентите ги бараат, ќе одат 10, 20, 30% повисоко од ова што го имаат сега. Значи сега ќе почне прво пробно во 7 здравствени институции, тоа се неколку клиники од клиничкиот центар и неколку болници. Велам сега, мислам на февруар-март најкасно. Едно 6 месеци ќе оди пробно, да видиме кај имаме прв пате. Пилот проект мора да има, значи кога влегуваш со нешто ново, сигурно ќе имаш и грешки, не сакаме одма на цела држава да го ставиме. Одбравме 7 јавни здравствени установи, кај нив ќе почнеме прво, штом заврши тој период, ако имаме некои грешки ќе ги исправиме и после ќе го воведеме во целиот систем во цела држава. Сега и тоа ќе допринесе и лекарот, и медицинскиот персонал да бидат пољубезни со пациентите. Да сакаат да имаат пациенти. Сега мотивацијата кај многу, што не се советни е да немаат пациенти. Ако може да го преплати кај друг, полесно си пое. Ако може на брзина да го помине, не велам за сите, затоа што морам да кажам има лекари кои што не го заслужуваат да влезат во исти кош со овие кои што ги спомнувам. Но факт е дека мора нешто да се направи, така што ова веќе е направено во примарната здравствена заштита, таму функционира перфектно. Таму зависи од тоа колку пациенти ќе имаш. Јас сум го кажал овој пример, ќе го повторам. Во минатото во една болница баш му кажува на еден министер, во минатото во болница во внатрешноста се работи. Велат кога ќе влезеше пациент, чекаше по пола сат, а 3 доктора седат кој гледа фудбал, кој гледа нешто друго. Сега кога ќе крцне вратата на влезот на сите тој се стануваат кој да го земе. Тоа е во примарното здравство, амбуланти и така натаму. Додека во секундарното и терцијалното не е се уште тоа воведено, се е оставено на совеста, па има совесни, а има и несовесни, и затоа ги воведуваме овие мерки, значи 2010 година ќе биде година на воведување на овие мерки. Што не значи дека нема да имаме пак проблеми во здравството. Здравството ќе има проблеми и во наредните години, ќе имаме тука и таму вакви проблеми, онакви проблеми, ќе се бориме да ги решаваме, но ова се неколку крупни промени кои што ќе придонесат кон одредено подобрување. Не кон идеализирање. Значи, немам намера да кажам дека не знам за 2 години ќе имаме идеално здравство. Нема да имаме идеално здравство, затоа што тоа го нема Германија, тоа го нема Франција, тоа го нема Австрија, таму паѓаат влади заради здравството, а камоли Македонија. Само подобрување да имаме, да одиме напред. Ние ако секоја година одиме напред, како што планираме во оваа година сега, за 10-20 години Македонија ќе има многу поинаква слика во здравството. Пака, од некаде 2008 па и значи во последните 2 сезони, односно трета ќе фати, неколку пати гостуваше дека мене во емисија. Ќе се согласиме со едно, дека
Ниту едно прашање не сум ти поставил за спорт. Ке се согласиме? Па за спорт не сме зборили.